Почитувани мои, драги пријатели, само за вас најинтересниот дел од утринската програма Ја сакам Македонија, мое село. Овој пат се наоѓаме во Пелагонија, на северниот дел на Битолското поле или ако милувате на северната страна на територија на општина Могила. Атарот на селото е доста голем и се допира со подрачјето на општина Прилеп. Надморска височина од 630 метри и на само 25 километри од Битола и на 28 километри од Прилеп. За името на село Ивањевци, мора да кажеме дека, како што велат мештаните, по некој си Иван или по некој семејство Ивановци, Ивањевци и така натаму. За се друго ќе поразговараме со мештаните. Да не заборавиме, секој за својот крај ќе каже се најубаво. Мое село, село Ивањевци. Добро утро. Мое село, Јандре Паревски од село Ивањевци. Јандре, добар ден. Добар ден. Роден во село Ивањевци. Да. И ден денес остануваме во село Ивањевци. Да, и ден денес остануваме. Тоа е која година, Јандре? 55-та година сум роден. Кога село Ивањевци било општина. Да, да, беше 71 година прам. Да си жив и здрав. Фала и сите се здрави и живи. И јас, кото што рекол. Ај најнапред да те прашам, што подработуваш на овие години во село? Па, се уште се движам и се работам. Значи, орам, копам, жнијам. Така, земјоделие. Земјоделие, значи се, пшенка садам, Уште пипер. како дете се бавиш со тоа и ден денес? Во малите години на овците бев многу мерак, сточарство. Така? Мерак и ден денески сум Како за. да кажам, многу мерак, така? Да, многу мерак, значи. Ние овде се такмичиме во тоа време. Така, младите. Тоа беше шове кој да изваи потешки јагнина, да речеме. Так. Кој дојде сега пред еден месец во мартата, значи да се дава јагнината, значи кој ќе излези. Во тоа време србите иде овде прасина продаваа. Така. И тој србино што беше редовен носеше прасина, значи толку бели сите јокшири. Така. Кога дојде ондеки јагнинава сите беа за продавање однесени. Кога ги виде јагнината мој и праша чи се, кога му кажа дека се мој, значи како јокширите, така и јагнината кој јокшири. Така. Толку убави што беа, многу убави и гледаме со татко ми. И тој многу мерак беше. Добро, Јандре, земјоделие и сточарство, главном тоа е тоа. Да, тоа е. Тоа ми е и тоа со него ќе си завршам. Нема бегање. Денеска чуваме некоја овчичка. Ништо не чувам сега, само прасина и кокошки чувам. Така. Друго ништо, не можам да чувам таква работа од крави и од овци. Добро, ма и селото Ивањевци малку е понапред. Да, понапред малци, како да речем, избегава од сточарството, од и краварството го зазедо краварството, го напушти сточарството. Ама и тоа сега го напуштува. Значи, што знам, малце се плачат, знаеш, како многу во загуба влегува. Не може да излези на крај да ги издрани. Кравата сега, овие крави ги врзува дома рани. Рани, не е пасиште како на диво и без да и да ја пуштиш да паси, вечер кој ќе дојде копанката зоб треба да има. Така. Житарица треба да има, а житарица сушни години се послабо се прави. Ефтина е многу и за тој што ја продава и за тој што ја купува и тоа е. Така, може ли вака да речеме? Денеска некако со стоката се тера на некој бизнис, да кажеме. А некогаш порано било екзистенција. Да, така беше. Тогаш во тоа време... Јандре, немаше субвенции порано, па луѓето беа среќни. Така беше, точно е. Така е така. Така? Сега излегува трој субвенции, сега е многу полошо што се најавува за ова ќе нема, за она субвенции и сега луѓе, знаеш како малце не се многу свежи, не се многу весели во тој однос. Околу, мислам, земјоделието за субвенциите,
како иди се незадоволни да во случајот. Така. Оти еве јас не сум бил таму во земјоделие да прашам точно, ама луѓе во што поќе се движа, пример кажува, ќе нема субвенции, тоа што беше за на килата на житото што беше 1000 едно време кога се почна, го направи 600 денари по декар. И тоа ќе може ќе го скина, јас не знам. Не знам други работи, не знам кила на пиперки што беше немале не знам. Па бе што не сите скоро. Да. Значи сметано дека јас сметам дека ќе нема никакви субвенции. Така. Може за нешто ќе ама не знам. А може ќе биде подобро ако нема субвенции. Па може, и така ќе се навикнеме. Ние Така. јас за 70 години пример кога стапив на сила, да речеме, имам осетено, значи и сиромаштија и до богатство имам дојдено лично со моја работа, со мои раменци, знаеш. Така. Ама, значи, се е поминато. Како вела, и лошото, и јарното, и тоа ќе помини, па, тоа е тоа. Така. Имаш многу земја? Имам 100 декари, 100 декари. 10 хектари. 10 хектари. Да. Па добро, ја обработуваш се? Да го работувам, имам машинерија, се. Да речем, ама. Не сега, значи сега имам уште, не се дига никако страништа, да речем. Така. Значи, ај однеме ќе има некој за угар, значи мора малце покасно да биде. Ама има мора некој ќе ги садам пченка, тутун, пипер, све значи ќе садам. И сега како дапам да мешам 100 денари е. Значи наместо да ја изораш, да ја направиш да биде ровка земјата, ние ќе го клајме во грудка. Разбе? И тоа кој ќе дојде рти, тиши, значи не е диктовано, Така. тоа не може да работи, тоа не може да порасти. Така. Значи, одма паѓаш во загуба. Што највише посадуваш овде? Бавча, тутун и пипер. Така. Тоа најпоќе и другото сето пченица е. Да го ставиме тутунот на прво место? Да, Во село Ивањевци. во село Ивањевци е тутунот најзастапен. Најзастап. И најпоќе му помага на луѓето тутунот. Другото како крпачка работа. Така. Од него, за него и дури од кај Тутунов, значи Тутунов ќе покрие се, како што е вака. А ако го направи, ако ше вела на класи нова нона, па да го урна надолу и да му скине субвенциите, Така. Значи сега може да речеме најдоходовен е тутунот. Тутуно е главна тема, да знаеш. Градинарството, пипер, патличен. Ако можеш да работиш, да правиш оранжерска работа малце, Така. тоа е рано се произведува и држи уште цената. Иначе кој ќе дојде за она време кон есента, тогаш ќе најаче ова што е в поле садено, тогаш паѓа цената. Лани ги дадоме пиперките, парите динар немам земено. А другиот треба да се расади. Динар немам земено, замисли ти. Ајде да се надеваме дека ќе се даде тоа. Мора да се земе. Се надеваме ние, ама се навикнеме ние и со ними без дим. Тоа е, што да прави. Па сега тоа е. Најтешкото е што нема тие датум, нема бројка да речеме дека јандре ги даваш пиперките или житово, добиваш после 20, 50 дена, 100 дена, парите ќе ти се префрлат. Ова сега крај нема. На тој кај што ги дадов пиперките, му си имам јавено да не е збор да го речам 100 пати. Така. И само, дури последниот пат ми рече, само што ми се јаве, чекај ќе ти се прејавам. И сега ми се прејавува. А живеам со човекот, и со него, и со брат му, со фамилија, со татко му, не врсници кој тој што рекол. Така, така. Живееме ништо не помага, значи. Сега мене има мака што не знам кај е клучот, дали до овој купувачов или до тој таму преработувачот. Кој ги кочи парите не знам. А јас мислам дека за мене двата лажат. Прво тие се лажат, а јас сум последниот. Така, така. И јас сум првиот што почнувам, а првиот сум што најпоследен ќе останам за парите и најмалце земање од парите. Со пот. Така. А овие нати дај ми, само го препродава. И едниот и другиот. Тоа е. Јандре, да се надеваме на подобро време. Се надевам и така си велам. Земјата Белки мора ќе да се дојде. обработува, Не, мора. стоката мора да се Едно чува. време старите со волој
ридоње ги ора, ридоње, овде имаме ниски ридои. Така. Планината не е малце на горниот дел, на западниот дел, нема многу во планинска област да речеме, ама сепак нешто имаме. А долниот дел имаме и поле и високо нискоридни места кои може слободно да се ора. Да. И тогаш ги орале со волоите. Тие старите кога ора, јас ка со овците ноќе лежев таму. Така. Тогаш ноќе се пасе овците. Да се ѓубри нивјата. Значи во ноќното време да ги пасиш, да ги така ден преку дента да лежа под сенка. Така, пошто преку ден е топло. Да, бе, жештина голема е летниот период. Овцето повеќе пасе ноќе. Да, паси. И дури ноќе ќе станеш, ќе ја пуштиш, се велеше тоа на препас. Значи кој ќе легнеш се вечер кога се стемни и легнуваме. И сега во 12 во 1 сатот ги скориваш, ги пуштеш и тогаш ридните места сите се угари. Так. Пример, оваа страна е сена, ама ова е угари. Угари, да. И сега таму се лежи, таму се гно нивјето. И сега и пуштеш и низ угарите тие 1 сат само ќе прошета, ќе пропаса и поново си легнува до сабајле. Еден убав пример дека земјоделието без стоката е нула. Секако е. Мора да се ѓубри земјата. Навикнете, тој мора тоа да прави принуден, ја неш во некој случај. Иначе секој што ќе најди поубо, ќе се откаже од почуруко. Е сега има, ако е како мене заразен, јас ако го слушам комшијата че збрче, јас одма го палам тракторот. Не можам да издржам, ме разбираш? Ако треба ќе го преорвам нештото, ама да збрчам јас, да им помени мислата. Мера која се прави. Така е. Значи, бадијала работи, бадијала не седи. Е тоа тие. Ја. Јандре, те поздравувам. Фала, исто и јас поздрав до сите. Здрав. Почитувани, ако кажеме денеска дека мојот соговорник се вика Злате Димитриевски, никој не го познава. Меѓутоа, ако кажеме Злате Мускулот, на сите ми е јасно со кого разговарам. Злате, добар ден. Добар ден. Злате Мускулот познат во овој крај надалеку. Да. Фудбалер, голман, тренер и така. Да. Веќе си во пензија? Да. Како тренер, така? Да. Ајде да те прашаме вака. Како голман, имаш примено многу голови или? Како не се примало голови? Така? Да. Меѓутоа важиш за добар тренер. Да, може да се каже голман, не може многу добар, ама како тренер да. Важиш за добар познавач тренер. на фудбал многу добар. Во село Ивањевци сите велат дека Злате Мускул додека бил тие 20 на години, така? Да. И се градело, и се обновувал, и се одржувал фудбалот, да речеме на некој Со начин. облекувална се направи стадионот поново, ова што гледате висина се догради за да се игра во тогашниот западен тоа го викавме регион, сега како трета лига е викаат од Девар, Струга, Охрид, Есен, Крушево, Демихисар и Прилеп. Така. 2 години се играше, после го поделија, Прилепчани ги однесоа во Доранскиот. Злате, со твоја помош, до кај стигна Ивањевци, село Ивањевци во тоа време? Кај ти како тренер, до која лига? Па до тога стигнавме до трета лига. До трета лига. А Да, денеска до село трета. Ивањевци? Сега е во подолу во општинска лига. Така. Ај вака да те прашам, да ни кажеш подобро било некогаш од денеска или денеска е подобро него некогаш, кога било? Тога беше подобро. Подобро. Сега да децата млади, појќето знаете со телефони, со интернет и со васона, тога и немаше. Тога и почнаја да излегуваат телефоните, како да речам, а тога пази сега Ивањевци играше вистина, а тога и тренираше 3 пати неделно. Така, така. А сега без тренинг, од недела на недела, од недела на недела фудбал нема. Така Се е. си сака. Добро, може да речеме вака и многу физика. малку се вложува по овие селата за фудбалот. Така треба повеќе, не? Види, ако земиш од државата, Не. моментално ние сме под општина Могила,
општина Могила моментално вложува само што му ги плаќаат судите. Значи тоа е голема помош. А јас кога бев, никој ништо не помагаше. Едино нас ни помагаше тогаш ЗИК Пелагонија. Никој ништо не помагаше, а имаше. Имаше добар фудбал. Имаше поради што луѓето го сакаја спортот. Значи сите и млади и стаи и помагаја. Не, добро, може да За речеме. недостиг на пари, да речеме ќе излезеја во сусрет да поможат. Може вака да речеме, Злате, дека денеска исто луѓето го сакаат спортот, зошто да не, фудбал. Меѓутоа не се во можност толку многу да вложат. Не би се сложил јас, зборам околу спортот, не би се сложил јас така, затоа што сега сите се појќето вработени, да речеме, вие целото наше скоро може 100 души појќе што се само во фабриката, што одат на работа. Него сега се работи малку друго. Неделата порано беше празник и фудбал. Ама пазете сега, ова село од крај за овие околни села, кога ќе земиш од Беранци, Зрбци, Вашерејца, Лозна и Новосела, Подино, Светодор и Трновци, му беше центар. Значи подобрите фудбалери играеа тука. И беше подобар фудбалот. Таму тие села тога и затога и некој не имаја спорт. Нашиот стадион е добар, да речам. Значи на поширок регион се одбираа фудбалери. Да, бе, да. Епа подобрите да речеме како еден клуб од втора лига да оди прва лига, треба да земи некои подобри фудбалери. После кај нас имаше и подобри услови. Че има собликувални, може да се искапи после утакмица, после тренинг, тие работи од кој се онаде. Иначе сега ако земиш во оваа лига каде што играат, овие имаат повеќе финанси. Затоа што добиваат од општината, тогаш немаше општини само целото. Тука помагаше кај нас црквата, помагаше местната заедница преку водата што збираат пари, така да со еден збор сите помагаа. Да. И тога беа луѓето, како да ти објаснам, со подобро мислење на животот. Сега младите, како да ти кажам, ни земјоделие ги интересира, ни спорт ги интересира, ни ништо. Еве видов тоа, или моторите, или интернетот, или телефон. Добро, Злате, село Ивањевци и денеска е на едно, да кажеме, едно високо ниво, поготово во фудбалот. Важи за добар клуб, нели така? Во Ивањевци се играл секогаш, како да ти објаснам, најмодерен фудбал. Значи, немало некој, како да речам, стартој лоши да има или нешто, сето онај со профил на тие, дај ми ја топката, да речеме, да се онади, да се изигра фудбал и сите околни села идеја тука. Денес ова што го гледате вие, ова е нула на публика. Јас ако ви кажам, во 90-тите години, кога јас бев тренер во таа трета лига, овој стадион беше сио околу полен со народ. Од 500 до 600 души имаш. Што домашни, што гости и така. И гости. Еве ти кажав, од овие села сите околни, тука беа сите собрани. Со кои други села? Денес игра со Долна Чарлија, така? Да. Со кои други Иваневци игра сега со клубови? Како да превари? Со Трновци, со Српци одовде. Значи има клубови во сите села, има. Од сега моментално има и Вашереци, има и Лознани, имаат сега сите клубови. Така, тоа е еден добар регион тука, добар терен. Ама и одиме одовде, да речеме, до Поешево. И Поешево игра тука, од Битола има две екипи градски, Кромбен и Шуберде е тука и таа во нашата лига. Има, значи, добри екипи. Ако земеме во Битола, од сите општини овие што ви ги броев до сега каде што патуваш Ивањевци, во Ивањевци има некаде околу општинска лига околу 40 екипи, на 3 лиги се поделени. Значи доста голема бројка е тоа. Има, најповеќе овде ке е развиено, ако земиш Пелагонијата, Битола е најразвиено со општинската лига вона. Така, Злате, уште едно прашање сега. Ивањевски води вака во лигата или како? На кое место е? Јас да ти кажам право, тука се негде околу средината, толку и не ги пратам, да ти кажам право. Сега поќето со работата, од кој заминав, од кој спортот, многу губев тога, она што правевме, немаше финанси.
Така е. Недостиг на пари, недостиг на ова коли, две искаши за тој фудбал. Добро И се, сега тоа. малку се постабилизирав, како да речем, подидувам, ама еве тука ме гледат. Иначе јас цела младо се поминав од 18 години до 50 години натре Ивањевци. во стадионот натре. Така е. Колку што имам тука вложено, дома немам толку вложено. Така. Добро, ама тоа е љубов. Тоа е мир. Да, болест. Јас ети и телевизијата не ја напуштам, кој сакаш прашеме ви за сношти, прашеме за утакмици, сите ги гледам. Така е, така. Денес поручик да речем Арсенал игра, Манчестер Сити играат, решват веќе кој ќе биде во англиското, ако изгуби Арсенал веќе Манчестер се изедначуваат со бодоите. Италијанско гледам, бразилско гледам. Гледам и од овие кај што отидоа Роналдо, овие Бензема, таму и од нив гледам. Така е. Цел живот си го посветил на фудбал. Дома, чим сум дома, рачуне дека телевизија јас лично гледам само спорт. Така е. Остало И зато еден и Телевизор. единствен. Злате мускулот. да. Мое село. Tackled by Zivzavadze. On he goes! Wow! Olise. It's Michael Olise. Off the post, own goal is it? Off Lamai! Мое село, Николче Циуновски од село Ивањевци. Николче, добар ден. Добар ден, Некогаш ученик, денеска директор во училиштето Кочо Рацин во село Ивањевци, така? токму така. Почнуваме кога? Започнавме, Како забаваче и прваче во ова училиште, така? започнав како прваче Така. во училиште, да речам далечната 1991 година, до 98 година моето основно образование го завршив токму во ова училиште. И денеска имам чест и гордост да бидам и директор и да раководам со училиштето. Секако. И нас ни е чест и гордо што денес разговараме со вас. Мило ми е. После завршување на основното, После завршувањето на моето основно образование го продолжив моето школување во техничкото училиште во Прилеп, во Прилеп. понатаму технички факултет во Битола Така. и завршив и педагошки факултет на педагошкиот факултет во Битола. Ајде, Ирлија. Ви благодарам. Добро, Николче, можеме да збориме за некогаш за ова училиште. Ти си релативно млад човек. Да. Меѓутоа сигурно располагаш со податоци како било некогаш училиштето и како е денес. Така е. Основното училиште Кочо Рацин Ивањевци, ова е централното во кое што се наоѓаме денеска. Така. Под нас функционираат уште 5 основни училишта, почнувајќи од Беранци, Долносрпци, Аха. Лознани, Светотодори и Трновци, од кои што едно исто така е деветолетка во Долносрпци училиштето. Самото училиште овдека во Ивањевци датира од 1945 година. Меѓутоа, како основно училиште, Кочо Рацин е запишано во 1965 година. Така. Така, изминатава година на нашиот патрон празник чествувавме 60 години постоење на Кочо Рацин. И тоа се генерации и генерации успешни луѓе кои што денеска го представуваат и со гордост функционираат низ системот, низ целиот свет и во Македонија. Така. Денеска од подрачните села, да кажеме, во околината на Ивањевци, сите си имаат своји училишта подрачни, така? Така е. Не доаѓаат ученици тука, освен само од Ивањевци. Доаѓаат. Има и такви деца што доаѓаат. Подрачните училишта во, како што кажав, во Беранци, во Лознани, Светотодори и Трновци имаат до 5 одделение изучуваат. Од Лознани, од Светотодори и од Трновци, кога ќе завршат учениците Доаѓаат тука, 5 одделение, имаме организиран превоз, кој што понатаму образованието го продолжуваат тука од 6 до 9 одделение. Така е. Колку деца денеска имаме во училиштето? Денеска училиштето брои 106 ученици. Тоа е одлична бројка.
одлична, меѓутоа Тоа е супер. сепак е во намален тренд последните Ова години. 106 збориме и со тие другите дечиња што дај. Да, да. Само Ивањевци да кажеме. Само Ивањевци околу 50 на ученици. Тоа е добра бројка. Добра, но за жал можам, ако направиме споредба со минатото, Така е. Така. трендот е во намалување. Во намалување. Да. Некогаш било полно селото, така? Полно. И денеска е функционално. Така велат и стари. Да, така и денеска функционира, добро се држи, можам да Добро, да Ивањевци е меѓутоа- центар, сепак е центар. Така. На овој регион овдека е центар. Така. Добро, Николче, да ве прашам вака. Со години во ова училиште како ученик, еве денеска и како директор, можеме ли да забележиме дека училиштето некогаш било многу далеку подобро од денеска? Па со гордост можам да кажам дека денеска сме многу подобри од Од некогаш. некогаш. Имаме сите Зошто? услови. Ги имаме условите, можете слободно ќе отвориме да снимите внатре Така. кадар. Располагаме со одличен кадар. Учествуваме на надпревари, освојуваме државни надпревари во цела Македонија. Имавме токму од ова училиште Така. ученици кои што освоја прво државно место. Тоа е затоа јас фактите говорат за Така. за тоа што сме денеска, каде се гледаме и каде сакаме да Така. бидиме. Затоа што имаме еден интересен податок, порано учители биле во црквите. Така. Децата почнувале во црквите да учат. Така. Меѓутоа во ова село Ивањевци од секогаш имало училиште. Па, еве, како што кажав, 1945 година Така. датира и нашето училиште Кочураци. Ти благодарам за разговорот, да си жив и здрав. Ви благодарам и вас, да сте ми живи, здрави и секое добро. Се гледам. Мое село, младоста на село Ивањевци. Разговарам со Јас сум Стефан Шекревски. Јас сум ученик во 8 одделение и учам во основно училиште Кочурацин во село Ивањевци. да си жив и здрав. Јас сум Стефан Долевски и сум ученик во поранешното школа Кочурацин и се учам втора година во Таки Даскал Битола. Да си жив и здрав. Јас сум Иван Чудилевски, имам 14 години, учам во училиштето Кочурацин, село Ивањевци и сум 8 одделение. Јас сум Оливер Паревски, учев во село Ивањевци во Кочурацин, сега сум втора година во Таки Даскалу. Јас сум Давид Ивјаковски и учам во основното училиште Кочурацин во село Ивањевци. Така, имаме петки или единици? Петки. Петки. Важиме за одлични ученици. Да. Е сега вака, има ли училиштето игрорно друштво? Да. Учествуваме? Да. И како настапувате? Да. Во околни весела, по градови Битола, каде Скопје, настапувате? Битола, Охрид. Идете и по телевизија, така? Да. Па добро, големо друштво. Да. Е сега уште едно прашање имам за вас. Имаме настапи со како училиштето Кочурацин, настапувате со другите подрачни училишта, Да, се Се направуваме одржуваат во фудбал. надпревари, надпревари по што? фудбал, кошарка. Така? Да. Важиме за добри ученици, одлични ученици. Да. Мое село Ивањевци. Од 1950 година селото било административно седиште на стоимената општина. Во таа општина потпаѓале и околните села Српци, Беранци, Вашарејца, Древеник, Лознани, Новоселани, Подино и Трновци. Нешто подосна селото потпаѓа под општина Тополчани. Од 1965 па негдека до 96 селото потпаѓа под големата општина Битола. Нешто покасно селото потпаѓа под тогашната рурална општина Могила. Од 2004 година, со новата територијална подела на Република Македонија, селото потпаѓа под големата општина Могила се до ден денеска. Останете со добро здравје, мое село.